Се финализира асфалтирањето на улицата Цвета Јованова во населбата Автокоманда во Штип. Улица Цвета Јованова во населба Автокоманда е последната улица која што се уредува, се асфалтира, се работеше претходно на замена на подземната инфраструктура. Јавното претпријатие заврши замена на водоводната мрежа, повеќе од 1,5 милиони денари се инвестираа во рамки на замената на подземната инфраструктура, а денес со активностите за поставување на првиот асфалтен слој, Општина Штип инвестира повеќе од 6,5 милиони денари за два асфалтни слоеви и продолжување на третирањето на тротоарите и поставување на павер елементи. Преостануваат уште неколку локации во населбата Автокоманда кои во наредните денови ќе се комплетираат. Останати се уште неколку делови од населбата Автокоманда, еден дел кој што во наредните месеци ќе се исто така уредува, тоа е на улицата Широк Дол и некои, еве да кажам така, остатоци кои што ќе бидат завршени и со тоа целата населба од пред 3,5 години, откако станав градоначалник, е комплетно реконструирана од постоечката инфраструктура со која што се затековме.